светлова публика, сакам да ја видам целата публика. Дайте ми да ја видам целата публика. Ве молам сите да ги насочите камерите према таму, доколку сте во можност се разбира. Заради тоа што, од овај момент, концертот оди на директен телевизиски пренос на Ајден телевизија, и сите не има таму, си се спесмето. Да се се одборувам толку митвитика, ова е најдрајниот митинг за ноеве. Што ќе се случи? Нека види цела Македонија што не гледа дома на телевизија, како се забавуваме ние овде вечерва. Ајде вие поздравите ги гледачите, слободно. Поздрав за сите што гледаат, ние овде прекрасно се забавуваме, жал ни е искрено што не сте со нас, ама следниот пат ќе се организираме некако. Одиме понатаму со концертот. Take it.
Душа, і не віддала гору.